Државата има свои капацитети комплетно, прво институционални, второ финансиски капацитети и материјални капацитети кои што стојат на располагање да интервенираме. Да, ќе биде криза. Гледам мојот пријател и колега од Албанија, Единама, алармираше, алармирам нормално и јас, енергетската криза ќе биде видлива, цените се високи, но да ги почекаме следните недели и месеци, да видиме како ќе се одвиваат состојбите, а државата е тука да помогне. Имаме на располагање помеѓу 50 и 150 милиони евра, тоа се огромни пари. Не верувам дека ќе треба ни десетинка од тоа, 15 или 20%, но ќе покаже времето. Нормално, ако се случи потреба, заради енергетска криза да има потреба, тогаш ќе излеземе пред парламентот, ќе направиме дури ребаланс на буџет или репрограм на буџет, се што е необходно, но резервите ги имаме овде. Се додека добро се полни буџетот, можам да зборам вака оптимистички, а буџетот се полни добро.